Добро, сте си во моето ново видео, како што гледате по насловот, денеска сум во Молика и ќе ви покажам што има се низ шумата, така да можеме да почнеме. Еве, видете, има вода во поточе, што е прејако, така да. Видовте водопадот, значи многу е интересно. Поточе добро и сега ќе ви покажувам уште многу работи тука, така да, ајде. И, како што гледате, сега едва и поминувам, и тоа во нови патеки одам, значи, страшно. А видете, многу е јако буквално. Само е многу магливо, магличаво, како год. И да, има многу вакви скршени дрва од стари, од што се стари од ветри. И има многу корења, 100 пати паднав, ете се за малце, за малце пак. Ама нема врска. Еве и овде има такви дрва. Преќе заборавив да снимам, иначе имаше преубав поглед, ама после на враќање ќе ви покажам. И еве пак има уште дрва, овие се сечени дефинитивно. Видете. Така. Замислете ме мене таму. За она ви зборам. За она, оние таму дрвата. Многу се, значи, овој. И, значи, дефинитивно е преубаво. Ја да се трчам. И успеав да не паднам. Јеј! Успеав да не паднам, guys. Успеав. На 0,5 да снимам. Еве сега снимам на 0,5. И да, еве сега ќе се враќаме назад. Теа карпата буквално е многу, ама многу јака. И многу интересно, видете, има како за животно, јас мислам дека, оно. Сега се качуваме нагоре. Изборам дека има многу дрва. Еве го, ова е напола. И еве уште едно, уште едно, уште едно, уште едно таму. Има многу, и многу, еве ова е со мов. Со мов е ова. Барем мислам дека е мов. Ене, онде е расцепено буквално на среде. Овде па втор пат ќе паднам. И еве, видете, овде има вакви многу растенија. И еве поглед, малце ќе зумнам. И сега да поминувам, ако успеам да не паднам. И за не се гледам, не знам што снимам. Имам несреќа, незгода на патот. И сега се качваме нагоре. Е, овде не ви снимав, ама сега ќе ви снимам. Има овде многу камења. И многу, еве, гледајте. Има многу камења и карпи. Еве, на овој преќе се сликав. Така, ако успеам, ќе ви клам тука, тука и тука, тука слики, ако имам толку слики, не знам. И еве, сега има многу магла, иначе преќе беше преубаво. Овде, вака, како за седење, е таман. И еве, тука беше преќе преубаво. Овде се гледа овде дрва. Ама сега има само магла. Е, не, како што гледате, таму има жолто само. И овде се враќаме пак до поточето. Така да сега ќе се качуваме нагоре и ќе ви покажам нагоре тоа што не ви го покажав. Е, коњ онде само. Патеката што ја одевме. И страшно, значи, страшно. Сега сме во хотел Малика. И сега ќе пиеме тука кафе. Тоа за видео, ако ве се лајк, ако не дислајк, јас нема друго што ќе да кажам. Ние се гледаме утре, а утре ни завршува авантурата од Трново и од ова авантура. Чао.